добар ден почитувани гледачи. Задоволство и денеска да ве поздравам од мое лично име и од екипата целосна на Алфа телевизија што го реализира новото издание на Фактор здравје. Денеска имаме нова тема, нови секунди 60 во советите од Фактор здравје и нов гостин. Сето тоа следува по блокот реклами. Денешното издание на Фактор здравје повторно ќе го обработиме со приватната специализирана болница за гинекологија и акушерство и воедно ИВФ центар за асистирана хумана репродукција плодност од Битола и оттаму е денешниот гостин на кој што му посакувам пред се добре дојде, а тоа е доктор Раде Биелич кој што е специјалист анестезиолог. Добар ден доктор и срдечно добре дојде. Добар ден. Добар ден. Денешната тема која што ќе разговараме со вас и ќе ми ја доближиме на почитуваните гледачи е безболно породување. Зборувајќи за болницата Плодност од Битола, сакам да споменам дека тие се достапни на телефонскиот број 047-208-880 и 047-208-881, како и нивната интернет страница која што секојдневно се ажурира со нови податоци и нови вести, plodnost.com.mk. Денеска зборуваме за безболно породување, тема која што ја обработуваме со доктор Раде Биелич, кој што е специјалист анестезиолог од болницата Плодност Битола. Докторе, што представува практично безболното породување? Кога зборуваме за безболно породување, пред се мислиме на употреба на некоја техника, на некоја метода, со која што со примена на која во голема мерка или сосема ја намалуваме болката при породувањето. Велам со некоја метода, бидејќи постојат повеќе методи за да се направи истото. Меѓутоа, најчесто кога зборуваме за безболно породување, мислиме денес на епидуралната аналгезија, која е станата златен стандард во обезболувањето во текот на породувањето, а реков има повеќе методи. Би напомнал само кратко, на пример постојат три групи на методи, од кои што првата е така наречена група на нефармаколошки методи, каде што спаѓаат психолошката припрема на жената пред породувањето, потоа акупунктурата, акупресура, разни масажи, видови на масажи, па дури и хипнозата. Значи тоа е една група наречена нефармаколошка. Следната група е со примена на системски средства кои делуваат системски. Тоа се опијати, аналгетици и седативи и инхалациони средства кои што денес се употребуваат многу поретко. А третата група е она која најчесто се употребува, така наречена регионална техника на обезболување, во кој што спаѓаат спиналната аналгезија, епидуралната, еписпиналната, има и некои други. Меѓутоа, од сите овие, од оваа трета група, реков на почетокот дека златен стандард е епидуралната аналгезија. И понатаму во разговорот која ќе зборуваме за безболното породување, пред се мислиме на епидуралната аналгезија. Кога зборуваме за безболно породување и плодност од Битола, дали токму оваа фраза, безболно породување, е чисто фраза или навистина во реалност тоа постои? Па, би требало да го видите изразот на лицето на жената кога ќе го добие ова обезболување. Например, имаме тука една скала, јас ја донесов, таа визуелна аналогна скала, која што ја користиме за субјективна проценка на болката. Не знам дали режијата може да ми ја прикажи. Да, еве, повелете, може да искоментирате. Да, значи, кога жената се породува без ова, со помош на оваа техника, незината болка таа ја опишува негде со бројките 9 и 10 или во ова горно подраче во темно црвена боја, тоа е агонизирачка болка. Кога ќе ја примениме, значи кога ќе го дадиме средството за обезболување, постепено почнува болката да се намалува за 10 до 15 минути, како со лифт оди надолу болката, така да доаѓа негде до 2, 3, а некогаш и 1, па дури и 0. Значи може да замислите колку е тоа благопријатно за жената. И се гледа на самата жена, на гримасите на лицето, значи веднаш се успокојува, сето е помирно, породувањето си оди по-безбедно, по-лесно, така да е методата е навистина благородна. Кога ја спомнувате токму оваа метода, интересно е да им ја доближите на почитуваните гледачи како се изведува самата метода и дали има некои предиспозиции или подготовки пред самиот метод да се изведе кои што пациентката, а и вие како анестезиолози треба да ги направите. Па имаме во нашата болница Плодност, ние имаме школа за бремени жени.
и таа многу ни помага во објаснувањето на самата процедура, кај оние жени кои доаѓаат, кои ја посетуваат таа школа. Меѓутоа, добиваме често прашање и преку социјалните мрежи за начинот на изведување. Меѓутоа, интересно е да се спомене дека многу жени од цела Македонија ни доаѓаат во болницата, се интересираат за неа. Самата болница е, веднаш да кажам, едно архитектонско решение кое што не само естетски привлекува, туку и со својата функционалност не прави среќни што работиме секој ден таму. Архитектот Маријана Османли направила на вистина извонредно здание. И кога доаѓаат тие жени кај нас, ние ги прошетуваме, нашите сестри ги водат до родилните сали, потоа во просториите каде што ќе престојуваат со своите бебиња. И ми објаснуваме методата, техниката на епидуралната аналгезија. Тие тоа потоа полесно го прифаќаат ако дојдат во нашата болница. Значи, она, кога доаѓаат, тие не значи дека мора кај нас да се породат. Ќе се породат таму каде што мислат, меѓутоа се запознаени со болницата и се запознаени со техниката на изведување. Практично, информациите им ги давате не само за болницата плодност, него и методата, и оно што е важно, а верувам дека е сигурно сега момент да го споменете, предностите на оваа метода. Рековте дека изразот на лицето е еден од изразите или од моментите кои што пациентката позитивен, секако го има, вие го воочувате. Кои се други предности на оваа метода? Предностите, значи, се не само тоа што болката се смирува, болката не ја сакаме како една штетна нокса. Меѓутоа, има состојби медицински каде што е потребно изведување на оваа метода. Например, жени кои имаат срцеви заболувања, сакаме стресните хормони да ги избегнеме кај оваа жена, кај такви жени во што поголема мерка, бидејќи тие индиректно ќе влијаат и врз бебето неповолно. Значи, има и многу други состојби каде што сакаме болката кај жената да ја намалиме. Значи, да не набројуваме многу таксативно заболувања, меѓутоа, велам, доволно е и тоа што болката при породувањето не мора да ја има. Денес има, значи, медицината, современата медицина има техника, има метода, каде што породувањето не мора да боли. И да не биде стресно, може би пациентки ќе дојдат, ќе кажат дали тоа ќе боли или некој има... друг кажал. Да. Знаете, имаме искуства ние вакви, да првото породување жени го направиле на нормален начин, кој без обезболување, и второто бебе го добиле на овој начин. Значи, неспоредливо е, самите кажуваат каква е разликата, огромна е разликата. А и пациентките се подвижни. Иначе да ви кажам, например, дека породилната болка е појачината на болките кои човешко существо може да ги издржи, на негде на трето место. Најсилната болка што човек може да издржи е болката при така наречена каузалгија. На второ место е ампутација на прст, а на трето е болката кај при породувањето кај првородка. Значи, може да се замисли од ова колкава е таа силна болка. Ова што го зборувате практично наведува на мој личен заклучок, ќе ми кажете дали сум во право или не, дека и оваа метода е безбедна, не само за пациентката, туку и за родот, односно за плодот, за бебето. Ако не беше безбедна, немаше да се применува. Иначе, таа не е нова метода, се употребува од 1940 година, значи 73 години. Ако не се докажеше дека е безбедна, сигурно не во светот немаше да се применува. Медицината требаше да одговори на три прашања за да ја прогласи методата за безбедна. Тоа првото беше, најважно можеби, дали породувањето со епидурална аналгезија е продолжено. Значи, дали го продолжува. Со големи статистички анализи се покажа дека го продолжува, меѓутоа незначително. Првото породилно време, тоа е времето од добивање на контракциите на жената до максималното отворање на грлото на матката, го продолжува во просек за 24 минути. А второто породилно време, тоа е кога максимално е отворено грлото на матката до излегување на бебето преку родилниот канал, за просечно 16 минути. Ако се земи во предвид колку траено породување, тоа се незначителни времења, продолжување во породувањето, кои не влијаат врз добробитието на мајката или на бебето. Тоа беше првото прашање што медицината требаше да го одговори. Второто беше дали е позачестено инструменталното породување, значи употребата на вакуум или на форцепс при епидурална аналгезија. Се покажа дека е
позачестена употребата на инструментално породување, на вакуумин форцепс, меѓутоа се покажа исто така дека тоа е во голема мерка сепак последица на преференците на гинекологот, на акушерот и на клиниките, односно на местата каде што се применува. Забележано е дека во големите клиники, каде се врши едукација на специализанти, професорите, односно асистентите нивни, сакајки да ми ја покажат техниката на употреба на форцепс или на вакуум на специализантите, многу почесто, полесно се одлучуваат на употреба на овие инструменти. Во нивните тие се верзирани во таа техника и затоа и во тие случаи, значи статистички се покажа дека е поголема употребата на инструментално зачестеноста на инструментално породување. И третото беше прашање многу важно да се одговори дали овие жени завршуваат почесто со царски рез. И тоа се покажа дека не е така. На статистички анализи од на пример 7000 жени се покажа дека царскиот рез не е ништо по чест кај жените кои што се пораѓале спонтано, па завршиле со царски рез, или жените кои имале епидурална аналгезија и имале и царски рез, како укажана потреба во текот на породувањето. Значи, епидуралната аналгезија не ја зголемува зачестеноста на царскиот рез. Дали оваа метода за која што зборуваме денес во однос на безболното породување има некои контраиндикации, како на пример еве возраста на првородките со оглед дека границата е многу отидена нагоре во однос на годините? Нема ограничување во однос на возраста, има некои ограничувања медицински кога ние не смееме едноставно да ја примениме методата, тоа се промени во коагулопатија, односно промена во коагулацијата на крвта, некои промени инфекции на местото каде што треба да се пласира епидуралниот катетер. Тоа се главните, или ако е жена, ако има искрварено претходно, значи се работи за хиповолемија, тие се состојби каде што не сме да се употребува методата, иначе други ограничувања нема. Би сакал почитуваните гледачи да ги повикам на 2600373. Слободно јавете се доколку сакате да поставите прашање и да бидете дел од денешното издание на Фактор Здравје. Слободно јавете се, ние ве чекаме, сме отворени за вашите јавувања. А денешна тема е безболно породување, тема која што ја работиме или ви ја приближуваме во соработка со специализираната или специјалната болница за гинекологија и акушерство и воедно ИВФ Центар за асистирана хумана репродукција Плодност од Битола. Денешен гостин оттаму денеска е доктор Раде Биелич, кој што е специјалист анестезиолог. Докторе, кога зборуваме за безболното породување, што велат вашите искуства од Плодност Битола? Колку од случаите ја применуваат оваа метода? И дали, рековте, се информирани првородките, но на вас ви олеснува сигурно оваа метода кога ја применувате? Да, за среќа се почесто и почесто се одлучуваат и забележуваме дека жените се се повеќе и повеќе информирани. Кај нас 60% од жените кои спонтано се породуваат побаруваат епидурална аналгезија, побаруваат некој вид на обезболување, односно применуваме епидурална аналгезија. Ретко се случило досега, само во 3 случаи кога немало време да се примени епидурална аналгезија поради тоа што жените практички од врата дошле веќе во напредната фаза на породувањето, па сме применили спинална аналгезија. Меѓутоа, велам, многу често ја барат жените, информирани се. И ги знаат предносите. Ги знаат предносите. Ние им предочуваме како се изведува, кои се предности, што можело да се случи. Например, се интересират. Најповеќе што ги интересира е самиот начин на изведување. Се плашат дали е тоа болна процедура или е не. И дали би имало нешто последици на пласирањето на епидуралниот катетер, бидејќи се пласира во долниот дел на рабетниот столб. Дали би имало некои последици по движењето, евентуално после процедурата. Да. Вие ни донесовте катетер, може да го покажете или да објасните? Да, сакам да го покажам. Тоа сакав... дојдов со нагледни средства кај вас. Да. Може ли да го слушнеме гледачот додека ги подготвите може. Нагледните средства? Добар ден, ви посакувам. Добар ден. Како сте, господја? Добра, Лени на телефон. Поздрав до вас и до докторот и до темата денеска. Ви благодарам. Повелете веднаш што прашање, доколку имате. Конкретното прашање ми е дали е дозволено да се употреби било каков метод на безболно породување кај проблем на долен дел од дрбетен столб, подочно дискус хернија. Благодарам на прашањето. Благодарам и на вас. И благодарам што не разубавивте емисијата. Повелете. Пријатно. Значи, ако има докажана дискус хернија, тогаш ќе избегнеме методата. Мислам, не би сакале да направиме некое дополнително оштетување. Меѓутоа, ако
има проблеми некоја дископатија која што нема, каде што нема протрузија на дискот, нема ограничување на методата, може да се примени. Да. Повелете со нагледните средства што рековте. Ова е епидуралниот катетер, тоа е сакам да го прикажам, може бидејќи само да го подигнете по да се бидејќи да. Се работи за едно многу тенок шуплив катетер. Тој се поставува во долниот дел на рабетниот столб меѓу прашлените. Не допира до рабетниот мозок, од оно што се плашат жените, дали ќе се оштети нешто, дали ќе имат проблеми со движењето. И после другиот дел се лепи преку кожата на рамениот дел негде. И ова е делот преку кој што се дава средството за обезболување. Овде со шприц се дава тогаш кога што треба и колку што мислиме дека има потреба од локалниот анестетик, односно мешавината на локалниот анестетик и аналгетикот. Процедурата е многу благородна во смисла на тоа дека овој епидурален катетер стои на ова место и после породувањето и може да ни служи и понатаму за обезболување, ако е потребна мануелна лиза, односно одвојување на плацентата, ако самата спонтано не се одвоила, или ако има расцеп при породувањето, па треба акушерот, гинекологот акушер да направи сутура, односно да го сошие местото, ние вршиме обезболување преку овој епидурален катетер. Ние го чуваме обично еден ден после породување, за секој случај да нема потреба од некакво обезболување, или пак во случај да се укажи некаква потреба за царски рез, ако породувањето не оди како што е очекувано, овој епидурален катетер може да служи за продлабочување на аналгезијата, која веќе ја имаме, во анестезија, и да се направи оперативниот зафат само со помош на епидуралниот катетер, односно во епидурална анестезија. И оно што е важно, ќе го ставиме моето прашање за крај, имаме уште еден гледач да му дадеме приоритет. Добар ден и на вас. Добар ден. Како сте и вие, господи, ова попладне? Добро, гледам, сакам да поставам прашање. Бидејќи јас се породив со царски сега пред еден месец. Докторот наведе дали значи завршува ова безболно породување со царски. Сакам да прашам зашто е тоа поставено прашање во медицината и дали царски отрез се смисла како ни потребно или не знам какво породување. Бидејќи тоа било поставено како прашање, бидејќи јас на тој начин се породив. Благодарам на прашањето. Благодарам за прашањето. Прашањето беше дека се породила господијата пред еден месец со царски рез. Да, и беше... Бака. Значи, треба да направиме разлика во безболно породување, да. Безболно породување и царски рез. Безболното породување е спонтано породување, само помогнато со аналгезија, со епидуралната во случајот аналгезија. Царскиот е оперативно завршување на бременоста. Значи се работи за операција, двете работи се различни, исходот е се разбира ист, меѓутоа начинот на породувањето е сосема различен. И само речи уште господјата да ако се почне процедурата со безболно породување, да. Може и да заврши со царски рез. Може да заврши, кажав дека може да заврши со царски рез, ако се укажи потреба во текот на породувањето, еве да кажам, ова е прилика дека во текот на породувањето постојано се мониторира и мајката и се мониторира и бебето. Мајката се мониторира преку мерење на крвен притисок, сатурацијата на крвта, односно нејзината содржина на кислород во нејзината крв. Понатаму бебето постојано се мониторира очекувањето на срцето на бебето преку кардиотокографија. Ако во некој момент се случи да се види дека бебето е на некој начин загрозено или мајката е загрозена на некој начин, може веднаш да се пристапи кон царски рез. Значи тоа што оперативно се завршува породувањето. И нема преку епидуралниот катетер. Да, во случај... и да им објасниме дека породувањето е повторно. Безболно, ефектот безболно е... мајката повторно ќе си го види бебето која ќе се породи, од која ќе го средат неонатолозите, одма им го дават бебето на мајката, го прима, ќе го види бебето и се завршува се повторно се во најдобар ред и најубаво што може. Уште едно прашање имав јас во однос на безболното породување. Колку практично кажавте вие временски трае како процес на породување, но што е по престанокот на действото на анестезијата? Дали пациентката е во состојба веднаш да се движи да извршува некои основни потреби или буквално е во состојба се што правила и пред породувањето веднаш да го прави и по престанокот на анестезијата? Точно така, веднаш ќе почне да прави се што правила и пред анестезијата. Ние кога го даваме средство
лекарството за обезболување, жените практички, тоа се толку разредени концентрации, меѓутоа доволни да направат обезболување, што жените се движат. Се движат, се разбира, со наша помош или со внимавање, бидејќи може да го осетат, да го изгубат чувството за колкава е нивната сила на нозете. Меѓутоа, најнормална активност имат после породувањето. На никој начин нивната активност не се ограничува со епидуралната аналгезија. Да, би сакал уште еднаш 2600373, доколку се уште имаме некого на линија или сака некој да не се јави, отворени сме за вас. И докторе, оно што сакав уште на крајот да го споменете, а е карактеристика на плодност од битола болницата, е фактот дека во светски рамки ова се применува и е не само тренд, туку и години наназад се применува, а и вие го применувате во вашата болница. Што уште би можеле да им порачате на гледачите, односно гледачките, понежниот пол сигурно ова најмногу ги интересира во однос на безболното породување. Прашањата се едно сигурно, но сметам дека докторите и стручниот ваш тим се тие кои што треба да ги слушаат во однос на тоа што треба да прават. Да, јас би препорачал добивање на вистинска информација. Ние сме секогаш отворени за комуникација. Дали преку телефон, дали преку социјалните мрежи, дали на нашата веб страна, дали да, во секое време можат да дојдат до нас во болницата, ние ќе им објасниме се што ги интересира, ќе ги прошетаме уште неш, ќе кажам во родилните сали, во без никакви обврски, без никак, се разбира, без никакви обврски, пак може ќе се породат таму каде што мислат и каде што им е поблиску или каде што планирале, каде што планираат. Меѓутоа нас воопшто не ни пречи, не ни смета да дојдат и да видат каде работиме, како работиме и да ми објасниме се во врска со ова техника. Да, и на крајот пред да ви се заблагодарам, денеска бидејќи е 7 март, ми рековте да ве потсетам нешто за утрешниот ден. Би сакал да им го честитам на празникот 8 март, утрешниот празник на сите припаднички на понежниот пол. Нашите секојдневни заложби и активности се во правец на здравјето на жената, така да овие честитки се поклопуваат со нашите секојдневни активности. И вашите пациентки практично. Нашите пациентки, да. Еве јас во име нивно и во името на целата екипа на Алфа Телевизија соодветно ви возвраќам на вашите ценети колешки од болницата Плодност од Битола и на вас многу ви благодарам што дојдовте од Битола денеска. Ви посакам среќен пат и се најдобро. Ви благодарам и вам. Благодарам уште еднаш. Тоа беше гостувањето на доктор Раде Бјелич, кој што е специјалист анестезиолог од болницата Плодност од Битола, а зборувајќи за оваа болница спомена плодност.com.мк е нивната интернет страница и можете секојдневно да се јавите да се информирате за денешната тема или се она што ви интересира во однос на гинекологијата, акушерството, неонатологијата и сето она што се однесува на здрав плод кој што треба да биде донесен на свет. 047-208-880 и 047-208-881. За сите јавни и приватни здравствени установи повик 323-6607 е телефонски број на кој што можете да се јавите за да оствариме идна заедничка соработка. До утре, поздрав и секое добро.